Сега дечињата си играат. Претходно беше сето џунгла, сега е супер. Треба да снимите приквече да видите, полно е дечиња. Од мало си се нишаат, си седат, се треба и за баби клупите кои ќе седнат да седниме и ние, да поседуваме. И така. Задоволни сте од ова? Презадоволни. Да, ама требаше со време. Јас сум баба на шест внучина. Внучинава немаше кај да игра. Избркај ги едни комши, избркај ги други. Сега се спрема само за овде и си игра. Слободни се, нема кој да му вика. И добро е, се што е убо направено, се си е убо. Сега ќе имате едно катче и за вас за одмор. О, и за бабиве? Треба и за бабиве. За мене, убо. Многу. Ние сме една Убаво ли е, како? Убо, убо, убо е тоа што се гради. Се убо е што се гради. Како беше претходно ово место тука? Што имаше? Ништо, така пустелјава. Прелог. Сега убаво така го направите, убаво е тоа. Нека си. Дечињата ќе си играат? Да, да. Добро е. Тоа треба така да биде. Од кога така стои тоа? Нека има дечината да си играат, да се занимаваат. Родителите ќе носат, играат, ќе има за играње нешто, деца да играат. Ништо ќе ѓаволи таму тие. И вие ќе може да се одморите. Е, добро е. Парков е многу убав. Ми се допаѓа. Што најмногу? Нишалките. До сега каде игравте? До сега игравме на Ширинка, сега играме во паркот. А какво беше ово место претходно тука? Трева се. Имаше трева, а сега има нишалки. По барање на граѓаните од населбата позади основното училиште Гоце Делчев, помеѓу улиците Мечкин камен и улицата Истарска, се уредува еден преубав детски парк, забавен парк, кој што ќе биде едно освежување за сите жители, посебно за најмладите од овој дел на градот. Значи, ќе има детски елементи, детски играчки, ќе биде уредени патеки со бекатон плочки, ќе бидат поставени клупи, зеленило, осветлување, така да ќе има комплетна урбана опрема овој парк. Ова е иначе седми по ред кој што се работи моментално во Прилеп во текот на оваа тековна 2017 година. Три имавме во населените места, и тоа во населеното место Кадино Село, во Галичани и во Ново Лагово, а исто така веќе четири се уредуваат во различни населби и делови на градот по барање на граѓаните. Едниот, да повторам и напоменам, се уредува паркот пред театарот, уште едниот парк во Врбенско мало, имаме уште еден парк кој се уредува во населбата Џокдере, помеѓу зградите, и сега ова е четврт парк во градот, во населбата позади основното училиште Гоце Делчев. Нема да прекинеме тука со уредување на овие парковски површини, ќе има и во другите населби. Продолжуваме со уредување на парковските површини помеѓу зградите во населбата Бончаица и Точила 2, односно во близина на основното училиште Блаже Конески, за да од септември се префрлиме и во долниот дел, односно зградите над црквата Света Петка. Со ова ќе заокружиме еден голем циклус на дисперзирање на детски игралишта и парк површини во сите населби од градот, на општо задоволство на сите граѓани кои што живеат во секој дел од градот. Исто така да напоменам, ќе биде уредено и малото паркче Орде Чопела, кај што е споменикот во населбата Варош. Иначе, конкретно за оваа населба, покрај поставување на нови канализациона мрежа, нов водовод и асфалт, уредувањето на ова игралиште, фактички на некој начин оваа населба која се води како Кузман 3 се комплетира. Овој парк генерално се однесува на површина од 750 метра квадратни, вредноста ќе биде околу 600.000 денари и нормално ќе завршиме при крајот на месец јуни. Оттука нашите вработени ќе се префрлат во Точила, кај што треба да завршиме до крајот на годината Точила 2 и Точила 3. Со тоа ќе затвориме еден циклус и оваа година, нормално према финансиски средства што го има јавното комунално претпријатие и локалната самоуправа. Граѓани.gov.